Општина Штип започна со изградба на пристапна патека до куќата на Петар Милев, 45-годишно лице, кое е со инвалидитет и неможност да се движи без инвалидска количка или патерици. Милев живее на само неколку метри оддалеченост од Крушевска Република, па при нејзиното асфалтирање, преку порака на Facebook страницата на општината, јавно го кажа својот проблем. Живеам на улицата Никола Коперник. Го замолувам градоначалникот да се потруди, ако веќе има механизација блиску до мене, да ми помогне да се асфалтираат потребните 10 метри за полесно да се движам со мојата инвалидска количка. Напиша неодамна Милев. Неколку денови подоцна, механизацијата пристигна и на Никола Коперник за да се уреди пристапната патека до куќата на Милев. Пристапот ми треба од под пато, оти на нашата куќа е малку пона високо и беше оштетен така од претходното. Ма тоа е одамна правено, пред 20 години. Така да со тек на времето од мраз на тие работи, фактички беше направено песок само. Почнато е со работа. Надевам се дека тоа што ќе го направат ќе ми врши работа. Градежните активности за уредување на пристапот се во тек и тие треба да завршат наскоро. Милев се надева дека по ова движењето ќе му биде олеснето.